Стадион. Емисија за вашата вистина. На линија го имаме Блаже Сапунџиев, младиот Сапунџиев, кој што пред една недела доби бубрег, трансплантиран му е бубрег од починатиот донор Верче Белчовска од Берово, Русиново. Сапунџиев, се слушаме ли добро? Да, добро се слушаме. Вие сте сѐ уште во... Одлично се опоравувам. Во болница сте, кога ќе излезете, како тече рехабилитацијата, опоравувањето? Рехабилитацијата тече подобро отколку што очекував и за пуштање од болницата тоа треба да одлучат самите доктори. Сѐ уште не се знае ништо. А бубрекот е добро прифанат од страна на моето тело и така. Сѐ е во ред моментално. Во каква состојба беше претходно? Опишете што, како се случуваше, кога ви се јавија дека може да добиете бубрег? Па, јас бев прилично изненаден од тоа, бидејќи не очекував така да биде откадаверичен донор многу скоро. Знаете како свеста на народот малку и не е подигната по нашата држава, ама особено огромна благодарност чувствувам до фамилијата, бидејќи Верчето Белчевска е многу, како да кажам, многу прерано згасна живот и со тоа ни помогна на тројца, моментално четворица, а понатаму и на повеќе луѓе што можат да се спасат, нели, од различни други, нели, карцином, пресадено срце, бубрези и така натаму. Нема доволно можност, немам доволно благодарност. Мислам, имам благодарност, немам доволно зборови што можам да искажам таков хуман гест од страна на нејзините родители. Дали остваривте комуникација или после тоа кога ќе излезете? Па, со родителите, со семејството? Некако мислам дека е прерано да стапам во комуникација, бидејќи фамилијата нормално сега во огромна жалост и тага е. Не е само фамилијата, и многу луѓе што ја познавале, јас лично не ја познавам, ама јас чувствувам огромна, огромна загуба спрема тоа, нели, колку е млада, многу млада, стварно. И не сум во можност сега, немам ни... Да, да, занат. Која е вашата порака која е вашата порака до јавноста за оваа тема, органодарителство, трансплантации, експлантации? Па, мојата порака е што е можно да се подигне свеста на, нели, на граѓаните, нели, доколку се во можност да го прифатат тоа, дека тоа сето може органодарителството да го продолжи на некој животот да може да му се спасе. Така, пораката е тоа. Тоа немам за тоа што не можам ништо друго, што можам да кажам за тоа, не знам што друго да кажам. Само да се подигне малку повеќе свеста на народот. Треба. Сапунџиев, благодарам што и покрај тоа што сѐ уште сте во болница, во болнички услови, се согласивте да учествувате во емисијата. Да, пожелувам... Уште нешто сакам да кажам за емисијата. Една минута може ли да одземе? Повели, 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 повели. Да, сакам само до медицинскиот персонал, доктор Сашо Кодовчев, доктор Ставридис и останатиот медицински персонал и сестрите 24/7 што се грижат тука за нас, да поздравам, да му пренесам поздрав и за сѐ што направија до сега и сѐ што ќе направат од сега натки, огромна благодарност да изразам. Сапунџиев, пожелувам брзо опоравување, добро здравје, долг живот, успешна кариера, што и да работите во животот. Уште еднаш благодарност. И сѐ најдобро и кај вас. Благодарам. Блаже Сапунџиев, примателот на бубрег од починатиот донор Верче Белчовска. Стадион. Емисија за вашата вистина.